некаде од 1,35 м, во средината имаме точка, што значи тоа е апсолутно истиот символ или планетарен символ на Сонцето, што подоцна, многу подоцна го среќаваме на фреските, на пирамидите и на другите писма. Култот на Сонцето во Осинчани е потврдено и со надписот кај што децидно стои креш се сиулит силсилиу. Крескај се сиволет само со Сонцето. Древните македонци верувале кога покојниците ќе се постават на клада, кога ќе се запали кладата, значи преку тоа крескање или преку тоа извишување по патот на зраците на Сонцето, ќе стигнат до космосот и ќе станат вечни. Тоа верување де факто ние го имаме регистрирано на еден од најстарите надписи кои се датира од крајот на мезолитот и почетокот на неолитот на тоа светилиште горе на Илина гора или на Црна лома близу до селото Осинчани, на околу 13,5 километри воздушна линија од центарот на Скопје, значи јужно од центарот на Скопје. Времето на зетовите и зетувањето. Тоа е период, според археолозите, наводно многу мирен. Според македонската пишена традиција или најстарата пишена традиција, тоа е многу немирно време. Тоа е време кога луѓето меѓу себе војувале, кога луѓето меѓу себе се уништувале, кога луѓето си ја бранеле својата територија според зетот наречена Зета, која на овие простори на Балканот можеме како поим да го сретнеме дури некаде до 10-13 век наша ера. Дури и ден денес во Црна Гора постои река Зета. Меѓутоа, кога би ги прашале од каде е тој поим, од каде е тоа име на реката, многумина не ќе можат да ни одговорат. А ние одговорот го знаеме. Тоа е од преисторијата па до денес. Културниот континуитет на македонскиот народ на овие простори и пошироко е регистриран не само со топонимија, не само со артефакти, туку и со имиња на најстарите владетели на овие простори, а посебно со артефакти и со записи, надписи и со символи на карпите на најстарите населени места на Република Македонија денешна, а некогашната Зета или поголем дел од Зети, како што ни стои онака фалбаџискиот надпис што ни го остави Игал Ал, кој вели дека ја уништи древномакедонската престолнина Еге и нејзиниот штит од 8 зети. Тоа не кореспондира со фактите што ни ги дава современата историографија. Конкретно, за древните македонци се тврди дека наводно успеале да создадат држава некаде во 7-6 век пред наша ера. Меѓутоа, датирањето на надписот на зетот Игал Ал е некаде со 1400-1380 година пред нашата ера. Значи, не може да се уништи древномакедонската престолнина ако македонците немале држава во тоа време. Ако се земат предвид сите овие податоци, тогаш со гордост можеме да кажеме дека македонскиот народ е најстариот народ на овој денес така наречен Балкански полуостров, а некогаш Македонски полуостров, а тоа не го викаме заради тоа што ние сакаме да видиме големи националисти или да не употребиме и други тврдења и поими, туку заради тоа што
Клавди Птолемеј, 100 година, 178 година наша ера, на своите космографии, на територијата на целокупниот денешен Балкан има напишано само едно име – Македонија. Она што човекот не го знае, тоа и не го зачудува и возбудува. И чудата може би не се толку зачудувачки и изненадувачки, доколку доаѓаат од земја на чудата каква што е и Македонија, која не само што може да се нарече папокот на светот и лулка на културата и писменоста, вратата на народите и духовното средиште на оваа цивилизација, туку за многу нешта е единствена во светот, од кои некои се веќе влезени во Гинисовата книга, како што е селото Младо на Горичани, кое некогаш во минатото според турските записи имало дури 40 цркви, па поради тоа и го викале Крк Клисе. Познато е дека Македонија во минатото имала најмногу манастири, но сепак 40 цркви во едно село навистина е своевиден рекорд и своевидно чудо. Меѓутоа, сепак, многу поголемо чудо беше веста за најновата загадка од овие простори, која вест за чудо пак дојде од близината на ова село, односно од местото Татичев камен, кај селото Кокино, Кумановско. Имено, во дневниот вестник Вест во бројот од 26 октомври 2003 година, младиот и талентиран новинар Емил Затков пишуваше за епохално откритие во Македонија со наслов Татичен камен, македонски Стоунхендж. Во овој напис се зборува дека во текот на месец септември 2003 година археологот Јовица Станковски од Куманово на планинскиот рид Татичен камен открил нешто што би можело да се нарече единствена мегалитска обсерваторија на Балканот, која според својата важност е и единствена во светот. Татичев камен се наоѓа во близината на селото Кокино, оддалече не само 30 на километри од Куманово и е висок 1013 метри и камената обсерваторија потекнува од 1815 година пред новата ера, односно стара е повеќе од 38 века и како што пишуваше Вест, според досегашните испитувања, локалитетот Кокино има такви карактеристики што го прават единствен во светот и силна конкуренција на древните археолошки локалитети во Шкотска и Ирска, но и силна конкуренција на најпознатата астрономска обсерваторија од ваков вид на светот, англискиот Стоунхендж. Но што е всушност Татичев камен? Археолошкиот локалитет Татичев камен, кој го гледаме зад нас, влезе во сферата на интерес на македонската археолошка наука релативно касно, пред неполни 2 години. Тогаш, кон крајот на 2001 година, алармирани од веста дека локалитетот е нападнат од дивите копачи, излеговме на терен, излезе екипа од Народниот музеј од Куманово, во кој бев и јас, и во керамиката која беа расфрлале дивите копачи на горното плато на локалитетот, видовме дека се работи за еден исклучително значаен и интересен локалитет. Инаку, локалитетот се наоѓа на врвот на една неовулканска купа. Како што гледате, во подножието долу се наоѓа селото Кокино и низ селото и во самото подножие на локалитетот поминува асфалтен пат кој го сврзува селото Драгоманце на левиот брег на реката Пшиња со селото Арбанашко и понатаму со североисточниот дел на границата на Македонија со СР Југославија.